zemljo dembeljo, kaj si? Kaj si jaz da te vidim? Eve, pred tebe ne ja gledaš? Ne ja gledam, koga imam brat da gledam. Dembelo da go ranam. Da. Si ležiš, a? Pa si ležam, šo ne ti je pujgun? Ne mi je pujgun. Pa mi je gajre. A ti ne veš to? Što praviš? Eve, gi spružuvam, ali šta? Čekaj, ova košula negova li je? Negova je. Ko kupati sam ti rekao da nego pereš veke. Sam neka se pere. Sam ne saka. A majka je stara. Sramota je pred sveto dodi pokraj dve snajevo kućata neispran. A ti znaš što treba da storiš ako ne sakaš da go peram. Mi je žal za majke i za tatko je. Nema tuka žal. Neka si odi i neka se rani sam. Ajde, ajde. Ke razmišljam. A treba i po stari od brat da go prašam. Aj. Maka je ova leženjevo. Da ti kažem, pravo, ne mi je lesno. Nije ti je lesno. Se zdrviš. Ajde. Tuka, ovde, krsto, znači, ne možem, nam. Ama ja te rešim se, treba da prošetam. Nemoj. A ti? O ti, ti se izmačiš od nekim, znaš kako ne. Je. Teško je. Ne odam daleko. Ne odiš daleko. Čudam do Meanava, da se napijam jedno kave. Nemoj, oti, nemoj, neće ti svari me kafe, sedi si ti, ležiš ti tuka na suncu. Neću, vi ne mi go godite kafetu, ja. Ne znajte da mi go pravite, a ne anđe da tako uvoći mi go napravi, znači. Kako neke znaje da go napravi koga, seves den sediš tam. Vidi, Snao, ja da sum ti živ i zdrav. Lijepo te poživi, gospode. Sedi, leži i arči pari nezaraboteni. Ne spečaleni mažu. Spečaleni, ama od nas. E da. Mi je sram od svetot, mori. A i majka i tatko se živi ušta. Što ve, majka i tatkove? Neka si odi od tuka i neka se rani sam. Jas ne možem povekenom slugu vam, da znaješ. A bre, mene mi je žal za majka i za tatko. Za majka i tatko nema tuka. Žal, ne žal, nema. Da znaješ, neka odi, neka vidi maka. Što je ova bre? Samo leži, se izležuva, ništa ne raboti. A bez za njegovo dobro, mažu, za njegovo dobro. Majko, Majko, ne možem da go gledam poveke i toliko. Bivalo li toliko da se bide mrzljiv da ne može čovjek ništa da mu kaže da se fati za rabot? Eve, mene i na bate koji ni kažu što treba da sraboti me? Nikoj, sami si znajeme. Pak li to, sinko, pak li to? A što da kažem, a? Što da kažem, usta imam, jazik nemam. Tako je, ko što veliš. Možem samo da vam bova. Da potrpite ušte malko, da potrajite. Može ke mu se omilija работа tako vam što vi se omilijala. Go vide? Mu kaže li nešto? Gledaj, što da mu kažem? Kako što, bre? Kako što? Sebez den mu kažu vam to, pa to, ama go znaješ kako se, što da mu pravim? Ha, ali ne biva ovaka. Oti. Kako oti? Oti nije sebez da raboti me. V kuki nije nosi me. A to je, taka si se izležuva. Doma, v kafejana, kafe, rakivče, ne biva taka. Ako ne, braće mi je. Ame, braće. Če go počuvate ušte malku, da vrzi pojke snaga tova. Ne gledaš koliko godini načukal vo gazot, braće mi je. Se si velam će proraboti, će se razraboti. Če go fati merak od zarabota, se ja ne znam, nekako merak nema. Tiki, vaka, semejstvo sme, braća ste, tatko, majka, moramo da učinu. Ne biva, bre, tatko, ma ne biva, nije se odkršitmo od rabota. Će raboti toj ko će si go vidam tilot, ja da ti kažem pravo. Ajde.
И айде, де. Що молчите сега? Вие ме викнавте, вие треба да почнете. Айде ти, синко, како постар, кажи ти, зошто ме викнавте? Па ние со брат не решивме повеќе да не го раниме тој не рани мајко. Е, кажи бе. Нека оди кај шо сака, нека си се рани сам. Од ова повеќе муабет не преми. Така, значи, а? А каде е сега тој? Каде? Е, него, легнал онде, лежи, спие, изеде половина тава, сорис, еден сомун леп. Добро, значи, решивте да го бркате, а? Тоа вие самите решивте или и вашите невести, а? Па и ние, татко, и ние работиме во куќава. Па јас го перам. Нека се жени, нека го пери жена му. Ти да молчиш. Не е твоје да се слуша зборот овде. Ево ти да не ми се слуша. Реков молчи. Слушај, татко, и ти, мајко. Ние така решивме. Не можеме да го гледаме повеќе. Знам, тешко ви е, син ви е, и нам ни е брат. Ама вака веќе не оди. Абре, синковци, бидете вие живи и здрави и работите, и за него. А што знаеш? Може па тој си е късметлија, може си има некоја среќа, може таа среќа и вам ве тера да работите и на вас ви дава армно да види. Што знаеш, секој си има свој късмет, своја среќа и кучето и мачето, а нели пак човек? Арно вели мајка ви, и јас мислам така. Да го почувате уште троа, да видиме, Белки ќе почне да работи, Белки ќе му се смилее работата. А што вели, може би си има и късмет, може би целата фамилија ние живееме од неговиот късмет. Од кај да знаеме? Ама слушајте вие, какви се овие бабини деветини, късмет, не късмет? Абе речете му, јали да работи, јали нека си оди. Ама! Јали кажете ли нам ние да си излеземе од дома? Вака не оди. Кажете што ќе правите, па да си го бараме чарето. Значи, сакате да се делите, а? Не, не сакаме. Ама ако не направите ништо со мрзово, ќе мораме. Сега вие... Нас со мајка ви да не оставите да размислиме ние што да правиме со човекот. Затоа и велам вие лека полека да излезете и да му кажете да дојде ваму и со него да чиниме муабет. Абе, досега сто пати сте правиле муабет. Ово е муабет, нека биде друг муабет. Хајде, хајде. Што да правиме сега? Ова не чини вак. Мора да му се каже на мрзлото дека треба да почне да работи. Ке ни се делат децата. Ке ни се делат? Толку ли е тешко да го ранат? Висе, не е тешко да го ранат. Ама срамота е. Срамот. Ги прави будали. Срамота, имене ми е срамот светот. Ама што да правиме се, ајде, земе ми и да го отепаме. Не, не, остај таа работа. Тој е муабет, не е муабет. Слушај се, јас сум смислил што да правиме. Јас велам вака, да му купиме троа руба. Да го облечиме убаво, по човек. Да му дајме некоја пара за попат и за да му се најде таму и да го пратиме во тугина. На печалба, да работи. Која ќе види оти таму нема кој да го рани, а тој да лежи, сака неќе ќе мора да се фати за работа. Седни, седни. Оти многу тешко е да постоиш малку. Не. Порно ја ќе си легнам. Ќе си легнам, бре, Анна сена. Што сорта ќе беше, бе? Оти бе, татко, шо ми фали? Се ми е погодено, сега малку не ми се работа. Не, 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 малку не ти се работи, а.
Многу не ти се работи, бре, синку. Добро, зошто така, синку? Ама, слушайте, вие за тоа ме викнавте, пак за исто да ми зборувате, кажете нешто друго. Е, сеја, синку, не е за исто. Сеја е малку по-друго. Слушай, ваму. Твоите браќа сакат да се делат ако продолжиш вака. Како? Е така, да лежиш, како дембел да те ранат. Па шо да правим? Ќе работиш, ете тоа ќе правиш. Како бе, татко, ќе работам? Сеја ќе ти кажам. Ја сум смислил и со мајка ти веќе муа бе чинефме за таа работа. Слушай се вам. Ние сме решили вака. Да ти ставиме тебе во торбето дваката алишта, да ти дајме некоја пара и со трговците да те пратиме на печалба во Тугина. Така е, синко. И не е за друго. За да се научиш да работиш, затоа те праќам. Ама... Ако имаш ум и среќа, ќе те биде. Ако не, ама, че... Господ нека ти ја напомнеш. Абе, чекайте, како така ќе одам? Е, така, синко. Твоите браќа не можат поиќе да те ранат и тебе и нас. Ајде, ние стари сме. Нас и да не ранат, треба да не ранат. Ама ти, млад, здрав, мораш да одиш, синко. Добро. Чом така велите, така и ќе сторам. Ама, пари ќе ми дајте за попад? Ќе дај. Ти дај ме, де, тоа што сум го рекол, не го порекнувам. Леле, синко, што ми правиш, вак? Што ми правиш? И што ми правам, јас ништо не правам. Само си лежам и си спијам. Вие мене ми правите? Ајде, ај со среќа, нека ти е сини. Со среќа. Личен на мајка, најубав си ми. Да беше малку поумен, неке мораш... Умен си е, мори. Тоа мрзлив, ја, мајка. Добро, да тоа малку појќе. Немој пред луѓе. Ајде, ајде. Вие внимавајте да не му се случи нешто попад, да не се успие некад. Ајде, де, не бери гајле. Не бери гајле, не бери гајле. Нека не слуша и нема ништо лошо да го стајде. Тај ние не сме мали да го ставиме сам. Ај сега, ајде, не губиме време. Да не фати нот пред да стигнеме пред напуштениот тан. По таму ќе преспиеме. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде, ние ќе дојдеме со мајка и испрати се со снаите, со браќата, ние ќе не подиспратиме до пати. Ајде, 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 жив и здрав да се врати. Ајде, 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 куртул и од него. Фала му на Бога отиде. Толкав, полтомар, да не пати работа. Ајде, ајде.
Са овде ке преспиваме? Овде. Не знам бе, како никој не се сетил овде да отвори пак кам. Ќе се наполниш со пари. Е, оти не отвориш ти, а? Јас. Еве, јас имам друга работа, а ти и покај таа работа што ја работиш би можел и ано. Не знам бе, некако ми е далеко од тоа. Далеко, далеко ти, а? Далеко ми е. Па и на другите им е далеко. Ајде, земи. Ајде, постели, постели. Ајде, постели. Чекаме. Веле, па ти одма мораш да седиш. Еве, сега ќе си легнеме. Види, зошто да стојам кога можам да си седнам? А не ви, зошто да седиш кога можеш да лежиш? Така е, така е. Запрати го тоа малку. И сега, потекли, како сега? Тука ќе лежиме, ќе спиеме? Да, тука. Аме... И сега работава е... Камен, душек, не е бојора. Па што не ми кажавте, аз ке се земев јамболија од дома? Мајката! Да. Е, Машко, ке мораш и ти малку да се помачиш во животот. Не може цел живот месен-обесен. Така да се понаместиме. Арно ти е сега? Аби, ова ми е сега, не е како дома, ама... Ти на преместо малку. Мене ми студи. И нам ми студи, ладничко. Е, сега. Ај сега пред да заспиеме, ај кажи она приказната што често ја кажуваш. Бак листата. Ми... На памет ја знаеш. И ако де, не за мене, за него. Тој не ја знае. Ај, кажи. Ај да ви ја кажам, ама се думам... Да, да ја извам капова... Не, ајде, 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 почне, да. Капот ќе би. Почне. Е, вак, си бил еден цар. Така. И? И го соголил својот народ... Шо му направил? Го соголил до гола кожа. До врвца ги беше дотерал сите од неговото царство. И така... Чеви? Абе, има многу глувци има овде, бе? Има. Ајде, после. Слушање приказната се, остај ги глувците. Е, така. Арно, ама, еден старец си сочувал 50 алтани. Много, бе? Арно, ама, некако царот доздал за тоа и наредил да му го донесат старецот, за да му ги земи парите и да го погуби. Слушаш ли ти, бе, воле? Абе, слушам, ама овие глупците, ушите ми ги испара, бе, многу глупци има в небо. Мене ми е страх од глупци. И, после? И, слугите му го донеле старецот на царот, и той му рекол на старецот, оти ќе му ги земи парите, така? И ќе го погуби. Пак ли? Да. А старецот му рекол на царот, оти тоа не е убаво. Чунки тој го знае говорот на животните. Чекај, додам да ги избркам глупците, не можам. Думај си ја мислата. Види го една приказна не може да чуе. Да ги избркам глупците, ќе се вратам. Ајде, ме остави. Е, не прокоп сам. Се попел и ги вратил парите на луѓето. А, ете го се врати. Ајде, седи тука. Е, сега?
Докажи му я и не му приказнати. Той не я чуе до край. Не, не чам. Я сакам... Така, си мислев и реков да се вратам дома. Сакам. Дома? Да, дома. Ти се вратиш дома, бе. Защо така правиш, дете? Ти се лути татко. Да, не сакаш да мислиот и ние сме те избркали дека не сакаме да те носиме тугина. Тоа ли сакаш? Абе, јас решив да се вратам дома. Вие не берете гаре шо ќе ми каже татко ми, шо ќе му кажам јас. Така да знаете, шо? Не. Седи со нас. Не, ќе си одам дома, шо сега. Ајде, останете ми вие, останете со здраве, јас... Ајде, не берете гаре, ајде, здраво. Ајде, кај го најдов на ове. И, понатаму? Веме, па ти ја знаеш. Еј! Ајде, остави ме да спијам. Каде? Кој е брајачо чорба? Мајка ти кој ќе... Ова твоја. Ова е погодила. Троа појќе, мевца требало да клад. Со мавца? Тате, шо правиме муеве за дър... Е, оте, синко. Оте се врати, бре. Оте, бре, синко. Овој страм ми го правиш тука пред брајчата твој. И знаете, зар малку пари потрошивме, бре. Море, угорно му се има видено патувањето, па се вратил да си лежи овде. Не зборувајте многу, туку гледајте. Леле. Ај, синко, бре. Не, што е? Шо не? Занемевте. Немате зборови, нели? Не плаши се, татко. Не се крадени. Гинајдов. Гинајде? Во една глувчова дупка во напуштениот Ан. Таму мене ме чекале со години. Аман бе. Вака решив сега јас. Овие пари. Ке си ги земите вие, браќа. За она шо ме раневте и шо ме облекувавте досега. А со овие други ме пари. Ке отвориме трговија. Разбравте? Каде што јас ке кажувам како треба и шо треба, а вие ке работите. Бидува? Бидува. Ете, кога си има късмет, Господ која дава и во глувчоа дупка дава. Што се рекло, на ќоротопиле и Господ седело му праи.